државата пак ќе собира донации за Кочани, арно ама Министерството за здравство, во кое што сите ние плаќаме пари за здравствено осигурување, наместо да ги обезбеди потребните материјали, опрема, преврски, креми и така натаму за повредените, ќе им кажува на луѓето кои што сакаат да донираат, ќе ги упатува, впрочем, какви донации ќе треба да дава. А мислам дека после ова можеме комотно да се само распуштиме како држава. Има ли поголем срам од ова за оваа држава? И уште министерот за здравство денеска на брифинг со новинарите го кажува ова и се фали. Мислам, што плаќаат ле тие луѓе цел живот здравствено осигурување? За што плаќале нивните родители, нивните баби и дедовци? За да денеска се лечиме со донации, ги лечиме тие луѓе со донации? Толку не можете од тој буџет кој што го крадете, покажавме во оваа емисија како и колку, толку не можете неколку милиони евра да одвоите за да се обезбедат основни средства за лекување на овие луѓе. Господа, само молете се да бидете здрави и живи и да не ви треба ништо од оваа држава. У моментот кога ќе ви затреба, државата ја нема. Аш плаќаме данок, плаќаме придонеси, плаќаме здравствено осигурување, се плаќаме и на крајот, ај што плаќаме, пак треба донации да даваме на државата.